Жените сочинуваат повеќе од 50% од светската популација и се сѐ повеќе застапени во процесите на донесување одлуки, особено во традиционални машки области на делување, нешто што не било случај во минатото. Со тек на време оваа диференцијација исчезнува, а за вклученоста на жените во процесот на градење на општеството, една од клучните улоги ја имаат мажите, кои што се вклучуваат со поддршка на жените во секој сегмент, тргнувајќи од најмалата општествена единка, семејството, па сѐ до нејзиниот професионален напредок. Сето тоа доведува до искористување на женскиот потенцијал, а со цел креирање на поинклузивно и праведно општество. А да се биде сојузник не е само верување во еднаквоста, туку активна работа и посветеност за да се постигне таа еднаквост. Мажите активно ги рушат стереотипите и се залагаат за отстранување на родовите разлики, активно се вклучуваат во преобликувањето на општествените норми. Сепак, она што сакам да акцентирам е дека синергијата и родовиот баланс се предуслов за хармонично функционирање во општеството.